Spadli w meteorusie, ponownie ozrna borba prosi o rośni ociepu jadro, która porwi nasza ta ziemia. Народно-ослободителното движење во Македонија во 1942 година зеде широки размери, како по форма, така и по масовност. Тоа се однесува и на Скопје и Скопско. Во градот и во селата беа организирани и действуваа голем број келии на Комунистичката партија на Југославија, по бранши и по маала. Така што организацијата на Комунистичката партија на Југославија во Скопје и на Скојот беа во состојба да одговорат на многобројните и разновидни задачи. Местниот комитет на Комунистичката партија на Југославија во Скопје ја имаше предвид еднаш усвоената линија за вооружена борба од една и антифашистичкото расположение и готовноста за борба кај пошироките организирани и други патриотски антифашистички сили од друга страна. Па во втората половина на јануари 1942 година формира местен воен штаб. Во состав на штабот влегоа Киро Георгиевски Дејан, началник на штабот, Даре Джамбас и Цана Јовановски Парто, како представник на местниот комитет на Комунистичката партија на Југославија. Штабот имаше задача да ги спроведува подготовките за формирање партизански одреди. Еден од првите чекори во тие подготовки беше тој кога местниот комитет и местниот воен штаб испратиле група активисти на Качанички терен, каде одржан состанок со Александар Урдаревски и Дане Крапчев, кои дотогаш политички работеле во селата и околијата на Урошевац. При тоа беше решено Александар Урдаревски и Дане Крапчев да се вратат на скопски терен, а беа договорени и некои подробности околу нивното стапување во идниот скопски партизански одред. Местниот воен штаб во договор со покраинскиот воен штаб преку неговиот член Страшо Пинџор извршил избор на реонот за дејство на одредот. По испитувањето на реоните Скопска Црнагора и планината Китка Караджица, поголеми подготовки беа извршени во селата на реонот од Скопска Црнагора, каде што политички се работело и во претходната година. Ова активност во селата на Скопска Црнагора била уште повеќе засилена кога во месец март на тој терен дошле Александар Урдаревски, Дане Крапчев и Ѓорги Саздовски. Авторитетот на Крапчев и на Урдаревски одиграл посебна улога во привлекувањето на селаните кон Народно-ослободителното движење. Напоредно со овие подготовки во селата на Скопска Црнагора, во самиот град се организираат поголем број пунктови за испраќање материјали во селата и обратно, за прифаќање на поштата од партизанскиот одред. Меѓу тие пунктови беа Бојаджискиот дуќан на Киро Цветковски, куќата на Ѓоко Јовановски во реонот на Газибаба, куќата на Гора Милошева кај тогашната Трговска академија и други. Во почетокот на април месец 1942 година била донесена одлука за обновување на партизанскиот одред од 1941 година, односно за формирање нов одред. Ова одлука е донесена наспроти сознанието за постоење на повеќе проблеми, недостаток на оружје, муниција и други потреби за одредот. Местниот воен штаб го именувал Боро Арсовски за командант на одредот и Данета Крапчев за политички комесар. Присуството на Покраинскиот комитет на Комунистичката партија на Југославија за Македонија во Скопје и неговото сваќање, наметнато од делегатот на Централниот комитет на Бугарската работничка партија, за местото и улогата на партизанските одреди, имало свој одраз и на скопски терен. Партизанскиот одред да дејствува со ограничена активност, да подготува бази, да одржува политички собири, односно да развива пред се политичка дејност и слично. Наспроти, постојните упатства од Централниот комитет на Комунистичката партија на Југославија и од Врховниот штаб на Народно-ослободителната војска и партизанските одреди на Југославија за развивање на вооружена партизанска дејност.
На 17. април 1942 година, откупниот број предвидени лица кои требале да стапат во партизанскиот одред, на зборното место кај фабриката за керамиди на периферијата на Скопје, се прибрале седумина. Раде Јовчевски, Трајко Стојков, Кемал Сейфула, Споменка Шикич, Коце Златевски, Димче Кралевски и Боро Арсовски. Истата ноќ, предводени од Бранко Урдаревски, тие пристигнале во близината на селото Чучер, каде што се сретнале со борците вратени од Качаничкиот терен, Александар Урдаревски, Дане Крапчев и Ѓорги Саздовски. Наредниот ден, откако борците пристигнаа во Скопска Црна Гора, беше извршено дополнување на штабот, односно самото формирање на одредот. За заменик на командантот на одредот беше избран Александар Урдаревски, за заменик на политичкиот комесар Раде Јовчевски, а за одговорен по снабдување Коце Златевски. Вака организиран, одредот, иако малоброен и замислен како јадро за еден поголем партизански одред, пристапил кон реализирање на поставените задачи во мошне тешки услови. Во очекувањето на воената опрема што требало да биде испратена од градот, одредот се задржал кусо време во районот на селото Чучер, во местноста Бошково Трло, а потоа, по наредба на местниот воен штаб, навлегол под Лабоково планината и се улогорил на местноста Рамно. Но и ова место на невооружениот одред не му пружало достатна безбедност, па затоа бил преземен марш до Клучка река. Тука борците ископале неколку земјанки за престој и за магазински простор. Во логорот веднаш се започнало со политичка работа и подготовка за продирање во селата пред се на политички план. Најголем успех во оваа насока е постигнат во селото Бродец. Во почетокот на мај, во договор со активистите од селото, одредот влегол в село и одржал политички собир. На собирот прв зборуваше Дане Крапчев, кој им ги објаснил на селаните политичките прилики и воената ситуација кај нас и во светот. Потоа Боро Арсовски ги разјаснил целите и задачите на Народно-ослободителната војна и револуцијата, на востанието во другите краишта на Југославија и ги одбележал до тогашните резултати во борбата против окупаторите. На собирот зборувал и Александар Урдаревски, кој ги повикал селаните да се вклучат во Народно-ослободителното движење. По овој собир, селото Бродец станува главно упориште на партизанскиот одред. Од симпатизерите одредот добил две пушки и поголеми количества муниција. За кусо време била развиена политичка дејност и во Кучевиште, Булачани, Побошје и други села. Во текот на мај и почетокот на јуни 1942 година, до кога постоеше партизанскиот одред, Организацијата на Комунистичката партија на Југославија во Скопје своето внимание го имаше свртено на бројни тековни проблеми. На крајот на април и почетокот на мај беше изведено судење на припадниците на првиот скопски партизански одред. Од друга страна, членови на местниот комитет беа активно вклучени во борбата против мешањето на Бугарската работничка партија во работата на Баневиот покраински комитет, што заврши кон крајот на мај 1942 година со формирањето на привремен покраински комитет. Но уште сето тоа не беше стивнато, во раците на полицијата падна секретарот на местниот комитет Цветан Димов. Тие денови полицијата продре во организацијата на Комунистичката партија на Југославија и затвори повеќемина членови и антифашисти. Сето ова, како и други моменти, влијаја одредот не само бројно да не нарасне, туку некои негови борци беа повлечени на партиска работа во Скопје, а други, поради болест, се вратија во градот, па во средината на јуни од составот на одредот останаа само Александар Урдаревски и Дане Крапчев, кој премина во районот на селото Бинач. Привремениот покраински комитет и главниот штаб на Народно-ослободителните партизански одреди на Македонија презедоа нови мерки за развивање на вооружената борба.
На теренот на Скопје и Скопско, новите мерки покрај другото најдоа одраз во настојувањето за обновување на Скопскиот партизански одред. При крајот на јули, на Скопска Црна Гора, во реонот на селото Бродец, се вратија Александар Урдаревски и Дане Крапчев, и кај нив местниот воен штаб ги испрати Рада Јовчевски и Лазо Стефановски. Со создавањето на ова јадро, континуитетот на Скопскиот партизански одред беше сочуван. Задржувајќи се во база близу село Бродец, партизанската група со политичка работа ги опфаќа скоро сите села во подножјето на Скопска Црна Гора. Во септември 1942 година, кон партизанското јадро пристапиле нови борци, како од градот, така и од селата. Но престојот на партизанската група во селата на Скопска Црна Гора од ден на ден се усложнувал. Полицијата со органите на општинската власт успева да организира заседи и да го гони одредот. Во овие услови партизанскиот одред времено се повлекува од овој терен и се префрла на теренот на планината Бањашница. Но врските со Скопје преку селото Чучер редовно се одржуваат. Партизанскиот одред и натаму нараснува. За организационото и политичко издигнување на одредот, како и за политичката работа кај народот, од значење е стапувањето во одредот на Веселинка Малинска, секретар на местниот комитет на Скопје. На 27 октомври, велешката чета во чиј состав биле и неколкумина скопјани стигнала на водно кај Скопје. Притоа во Скопје, за врска со местниот воен штаб биле упатени едно по друго Благој Давков, Љубо Здравковски Орлов, кој бил ранет во Велешко, Боро Петрушевски и Боте Боцевски. И покрај сите настојувања, Велешката чета не добила врска и се вратила на Велешки терен, со што планот за спојување со Скопскиот одред пропаднал. Освен Боте Боцевски, другите тројца заминале во Скопскиот одред, што представува засилување, имајќи го на ум нивното богато партизанско искуство од Велешкиот одред. Воениот штаб и натаму работел на тоа, одредот постојано бројно да се зголемува. Така во ноември месец, одредот веќе броел над 20 борци. Вооружувањето на одредот било мошне подобрено. Се располагало со еден пушкомитралес, повеќе бомби, револвери и муниција. Базата на одредот во овој период се наоѓала кај Бањашница и Копилјача, откаде што биле одржувани врските, почнувајќи од североисточните краишта на Шара, преку Скопска Црна Гора до северните падини на Карадак. Ширењето на партизанското движење во летото 1942 година го отежнуваа приврзаниците на Дража Михајловиќ. Но четниците биле набргу демаскирани пред народот. Нивниот соработник во одредот бил откриен и воениот суд му пресудил. Одредот и во овој случај извојувал политичка победа. Но ваквата активност не ги задоволувала борците. Тие барале да се вршат напади над окупаторот. Таква активност од одредот барал и местниот воен штаб. Мирча Ацев, во името на главниот штаб, на 16 ноември 1942 година, упатил и второ писмо до комендантот на Скопскиот одред, од кого бара одредот во прв план да нападне на пругата, што му е толку значајно на окупаторот во времето кога се водеше големата Сталинградска битка. Раководството на одредот ги прифатило барањето на главниот и на местниот штаб. Било одлучено да биде извршен напад на воен германски транспортен воз на линијата Скопје-Куманово меѓу станиците Делјадровци и Романовце.
Акцијата е изведена на 28. спроти 29. ноември 1942 година. Еден дел од борците беше на обезбедување, а другите работеа на одштрафување на шините. Поради неквалитетниот материјал од кој бил направен алатот, работата бавно се одвивала. Од тие причини било решено да се постави експлозив. Меѓутоа возот поминал, но до експлозија не дошло. Раководството на одредот ги согледало недостатоците во подготовката на акцијата и недоволната обученост на борците за ракување со експлозив. По неуспешната акција, одредот се заселнил во селото Делјадровци, а по еден ден во манастирот Матејче. И покрај тоа што игуменот на манастирот им дал на борците храна, пет пушки и муниција, тој сепак ја известил полицијата. Додека борците се одмарале, на 30. ноември многубројна полиција, користејќи ја маглата, се приближила од сите страни кон манастирот. Тие успеале дури и да навлезат во дворот на манастирот, па борбата се водела одблизу. Иако непријателот бил надмокен во луѓе и оружје, не успеал да ја постигне целта. А наспроти тоа имал еден убиен и повеќемина ранети. По оваа борба одредот се прибрал во една поранешна база кај село Бродец, но наскоро преминал во манастирот Благовештение на целата Горњани и Бањани. Тука одредот престои во околу една седмица. За тоа време биле воспоставени врски со околните села, а Веселинка Малинска со техниката заминала во село Танушевци. Меѓутоа во ова време бугарската полиција и контрачетници го следат движењето на одредот. На 12. декември, над 60 на полицајци и контрачетници го блокираат манастирот. Борците били изненадени, но бргу ја прифатиле борбата. Особено остра борба се водела кај двете манастирски врати. Војкот на пукотниците и трескотот на бомбите, борците се повлекле преку западниот дел на манастирскиот двор. Притоа смртно бил ранет Боро Божиновски. Загубата на Боро Божиновски тешко ги погодила борците, имајќи ја предвид неговата храброст и револуционерно минато. Како одмазда за неуспехот, полицијата и контрачетниците го масакрирале телото на Боро Божиновски, го запалиле манастирот и извршиле масовни претепувања и затворање на населението од блиските села, а ги уништиле и сите можни заклони на партизаните во тие зимски услови. Во зимските временски услови од една и засилената активност на окупаторот од друга страна, станало актуелно прашањето за обстанок на одредот. На крајот на декември 1942 година, во Скопје биле повикани командантот и заменик политичкиот комесар на одредот, кога Добривој Радосавлевич, инструктор на Централниот комитет на Комунистичката партија на Југославија, им ја соопштил на 20-та борци одлуката за спојување на Скопскиот одред со Косовскиот, кој бил во формирање, како и планот за действување во една крупна партизанска единица. За реализација на поставената задача, одредот се поделил на три групи. Првата група преку Бинач и Витина воспоставила врска со областниот комитет на Комунистичката партија на Југославија за Косово и Метохија и на 5 јануари 1943 година пристигнала во село Грболе, каде што бил сместен областниот комитет. Тука биле договорени подробностите за формирање на Скопско-Косовскиот одред. Втората група пошла кон Шара и Призрен за да воспостави врска со партијата на тоа подрачје, но поради засилената окупаторска дејност, по неколку дена групата се вратила во селото Бродец. Третата група имала задача да остане на терен и да ја дочека врската со првата група.
Меѓутоа, поради задоцнување на врската, групата доаѓа во Скопје, каде што по неколку дена скоро целата паѓа во рацете на бугарскиот окупатор. На 5 јануари 1943 година, 35 борци на Косовскиот одред тргнале кон селото Бинач за да се соединат со другите борци на Скопскиот одред. До 16 јануари одредот развива политичка и организациона дејност во околните села на Бинач. Потоа одредот тргнал на марш кон селото Бродец. Меѓутоа, неговото движење било откриено и во местото Зелен песок се развила жестока борба. Сепак одредот преку Танушевци го продолжил движењето кон селото Бродец, во чиј реон останал на логорување. На 21 јануари кон новиот одред се приклучили другите борци на Скопскиот одред, со што официјално извршено спојување на двата одреда. Наредниот ден сите борци положиле партизанска заклетва. Врз база на претходен договор бил определен штабот на одредот во чиј состав влегоа како командант Александар Урдаревски, заменик командант и инструктор Петар Брајович, политички комесар Војо Лакчевич и заменик на политичкиот комесар Рада Јовчевски. Одредот бил поделен на три чети, а бил вооружен со три пушкомитралези, 30 пушки, со револвери, со десетина бомби, експлозивен материјал и друго. Во дискусијата околу тоа на кое подрачје сега да дејствува одредот, преовладало мислењето дека одредот треба да ја премине окупаторската бугарско-италијанска граница и да дејствува на Косово. На 25. јануари 1943. година, одредот презел марш преку Танушевци Бинач-Танкосич до селото Софтович. На состанокот на Областниот комитет на Комунистичката партија на Југославија за Косово и Метохија и штабот на одредот, било одлучено одредот пак да се врати на Скопска Црна Гора. На пат за Скопска Црна Гора, ноќта помеѓу 28. и 29. јануари, одредот залогорел кај селото Бинач. Меѓутоа, тој бил предаден на бугарскиот окупатор, чија војска, полиција и контрачети го обколиле одредот и отвориле оган врз заспаните борци. Во борбата што се развила одблизу, изненадените борци го пробиле обрачот и се упатиле во разни правци. Едни од нив со Александар Урдаревски на чело се упатиле кон селото Грболе, кај Урошевац. Во селото Грболе пристигнала и друга група, предводена од Петар Брајович. Трета група борци со Дане Крапчев, откако не воспоставила врска со останатите групи, се вратила на теренот на Скопска Црна Гора. Присуството на делот од Скопскиот партизански одред во село Грболе било забележано од италијанската војска и албанската полиција. На 30. јануари се води неравноправна борба. Борците, по повеќе часовниот судир, успеале во мракот да го пробијат обрачот. Окупаторот во Грболе и во другите села извршил масакр над населението. Партизанската група, предводена од Александар Урдаревски, од реонот на село Грболе се упатила во правец на Голеш и залогорила во селото Староградско. Тука тие били прифатени од селскиот кмет, кој ги сместил во една зграда на крајот од селото, но истовремено ги пријавил на окупаторот, кој веднаш организирал неколку обрачи околу куќата. Утредента на 1. февруари 1943 година врз борците бил истурен оган од митралези и пушки. Во обидот да се пробијат преку обрачот, загинале 8 борци, меѓу кои и Александар Урдаревски, а само една партизанка преживеала.
По оваа борба, другиот дел од борците што се прибрале кај селото Врело, го поставиле прашањето што понатаму. Се одлучило сите преостанати борци да преминат во илегалност. Со тоа, Скопско-Косовскиот одред престанал да постои. Одредовите на загинатите борци на одредот Александар Урдаревски и Раде Јовчевски се прогласени за народни херои на Југославија. Скопскиот партизански одред во 1942 година дејствуваше во три формацијски состави. Првиот април-јуни, вториот јули-декември 1942 година и третиот јануари-февруари 1943 година. Според тоа, континуитетот на вооружената борба не беше прекинат. Одредот дејствуваше на подрачје населени со македонци, срби и албанци и насекаде наидувал на прием. Со политичка работа и низ борба било создавано братството меѓу овие народи и народности и единството во една нова, ослободена Југославија.